Добар ден. Се наоѓаме во халата, возниот парк, всушност, каде што е сместено јавното претпријатие, возниот парк на јавното претпријатие Водовод и канализација, со цел да денеска промовираме набавка на пет нови специјализирани возила за потребата на редовното работење на Водовод и канализација, нешто што се нема случено во последните 7 години. Можете да видите какви се расходуваните возила и можете да ги видите новите возила. Станува збор за пет нови возила, од кои што се две цистерни со висок притисок, две се обични цистерни и едно специјално возило наменско за детекција на дефекти во водоводната мрежа. Градот Скопје во изминативе 2 години, особено во јавните претпријатија, инвестираме во инфраструктурата, во возните паркови со цел да ги подобриме условите за работата, меѓутоа и да ги подобриме услугите кон нашите граѓани. Во Скопје се пие една од најдобрите води во Европа и тоа е една обврска повеќе за нас да вложуваме токму во инфраструктурата на ова јавно претпријатие со цел да го задржиме квалитетот на услугите кон граѓаните. Ова не е случај само во јавното претпријатие Водовод и канализација, каде што денеска се наоѓаме, туку е случај во другите јавни претпријатија и наскоро ќе имате можност да ги видите на презентација. Знаете, за комунална хигиена веќе направивме, меѓутоа и за другите јавни претпријатија, со цел да градот го качи нивото на услуги кон нашите граѓани. Тука нема да престанеме, ова е само првична, да речам, набавка во рамки на јавното претпријатие. Парите на граѓаните, парите од Водовод ги трошиме многу порационално од минатото, нити се луксузираме со згради, нити се луксузираме со лустери, со теписи, едноставно вложуваме во она што е вистинска потреба на граѓаните на градот Скопје.